Алија Хметине ги премисли поранешните најдовирливи сопартици. Огнената група, која според информациите на телевизија 24, тоја крстил така, не се откажува. Додека чекаат лидерот на Дуј да ги повика на состанок и сериозно да ги свати нивните барања. Паралелно работат и на терен и бараат подршка од општинските ограноци, но и најавуваат значителен ангажман во собранието. Како опции кои се размислуваат се и пакет интерпелации за министрите на Дуј, кои тврдат мора да се повлечат комплет и нова влада да се формира во консултации со партиските органи, кои велат не се формирани две години во Мала Речица. Најавуваа дека видлив ке биде и притисокот во собранието, каде што се очекува активирање на Изет Меджити, но бранејќи ги собствените убедувања, а контра политиките со кои велат не се согласува групата. Член на огнената група за телевизија 24 најавува дека битката на Муса Џафери, Изет Меджити, Блерин Беджети, Висар Ганију и останатите не е да го урнат Дуј, ниту Али Ахмети, туку како што велат да ја спасат партијата од судбината на ДПА. Ние не сме против Али Ахмети, туку ја спасуваме партијата и него да не ја доживее судбината на ДПА и двоецот Арбен Џафери и Мендухтачи, односно Али Ахмети да биде лидер, а Артан Груби де јуре да ја води партијата и да одлучува сам за се. Доколку Ахмети решил Груби да биде лидер, нека го предложи и формално, па ќе се соочиме на конгрес. Вели член на групата за телевизија 24. Од групата незадоволни интегративци тврдат дека по поразот на локалните избори во шестата изборна единица, Дуј ако продолжи така, може да се движи само кон пораз и на парламентарните избори. Особено вела тоа ќе биде поразително во шестата изборна единица. Незадоволството Меджити и Беджити го искажале на последниот состанок со председателите на општинските организации во Дуј, со тоа што го напуштиле со станокот кога Груби го превзел председавањето со него. И додека се најавува допрва за острување на битката во Мала Речица, а со тоа и последици во собранието, премиерот тврди дека владата му е сигурна. Нема опасност од губење на мнозинството во парламентот. Сепак со најавата за партиска непослушност во законодавниот дом на Меджити, многу лесно власта би можела да остане без неговиот глас и гласот на Коџаџику, со што ќе остане само на 62 гласа, а неизвестно е колку мнозинството може да смета и на гласот на Диме Велковски од СДСМ, откако тој отворено застана против францускиот предлог. Сето ова според пратенички математики може да донесе до прегрупирање во пратеничките групи, зашто веќе неформално имало и комуникација.